Во завршна фаза пред асфалтирање се дел од улиците кои влегоа во планот на локалната самоуправа на Кочани уште минатата година. Се работи за најавената изградба на десетина улици во градот и во населбата Оризари, на кои граѓаните чекаат повеќе децении, а за чие комплетирање се користат средствата од кредитот од Светска банка. Градежната механизација и работниците на фирмата Евроинк од Гевгелија, која е изведувач на работите, веќе го финиширале поставувањето на тампонот врз кој ќе се постави асфалтниот слој, а во моментот се дотерува нивелирањето на шахтите и другите елементи од канализациската мрежа за фекална и атмосферска вода. Според претставниците на општинската власт, градежните работи сѐ досега се одвивале според планираната динамика, па ако дозволат временските услови, така ќе се продолжи и понатаму. Дел се веќе асфалтирани, за оние што не се завршени се продолжуваат активностите. Сезоната и овој период ни иде на рака да може да се работи и во моментот се работи на три улици, се во прокарка, едната улица, другата е Ѓорче Петров и Пиринска. Се припремат веќе за асфалтирање, во колку временските услови, меѓутоа најавуваат веќе намалување на температурите, во колку дозволат температурите, во блиска иднина се очекува дека ќе се асфалтираат и овие улици. Истовремено со изградбата на улиците, континуирано се одвиваат и активности за крпење на оштетувањата и ударните дупки на коловозот. За сега санирањето на помалите оштетувања се изведува со таканаречена ладна асфалтна маса и со бехатон плочки, додека за поголемите оштетувања ќе биде потребна поопсежна интервенција со користење асфалт или бетонирање на делови од коловозот.